Како ви избега Палчо? Значи, апсолутно не можам да се согласам со констатацијата дека тој избегал. Тој заминал пред утврдување на, односно обезбедување на докази, за кои што во моментот кога се утврдиле доказите, кога се пристапи кон претреси, кон приведување и така натаму, се утврдило дека не се наоѓа во државата и секако дека за многу кратко време се обезбеди каде се наоѓа и беше ставен во екстрадиционен притвор. Интересно е тоа што кога беше утврдено каде е Палче и беше уапсен практично од турските власти, вие имавте пресконференција и кажавте дека ќе биде вратен во најкус можен период согласно процедурите кои се наши, македонски, за да се поднесе барањето и така натаму, но и на турските за одобрување преку нивните судови и така натаму. И тогаш коментарите на јавноста беа: „Ќе го донесат за избори, ќе видите.“ И вчера излегува вест дека токму вчера турските власти дозволиле екстрадиција на Палчо. Логично се наметнува дали е ова предизборен маркетинг, за да може на 8 мај СДСМ да добие поголем плюс. Не, јас мислам дека, и тоа го кажав и на моите пресконференции, дека кој очекува дека политички поени ќе добива на вакви настани, тој се лаже. А инаку, екстрадицијата мислам дека е одобрена пред неколку дена. Тоа што вчера било соопштено во јавност. Чудно, но се совпаѓа. Политиката на министерството, не е, не е тоа мое.